Триумфот над Вардар го вивна работнички во борбата за титулата. Наче Кореи до финалето на купот по победата над Брегалница, со која што го очекува нов судир во првенството. Пред само две недели лигашкиот меч во Штип заврши нерешено, а Дебармалци Есеновска славеа со 3-0 во Скопје, каде што во 10-те меѓусебни средби досега Брегалница има само една победа и едно реми. Преносот од мечот работнички Брегалница е в сабота од 14 часот на МРТ1.